во име на 7 мои клиенти од Неготино, денес поднесувам кривична пријава до обвинителството за организиран криминал во Скопје, за сторен организиран криминал од страна на повеќе лица кои што ги злоупотребиле своите службени овластувања или несовесно си ја вршеле работата во службата. Тоа се поранешен председател на Основен суд Неготино Ацо Ангелковски, сега судија во Основен суд Неготино, ВД председател на Основен суд Неготино Лазар Ризов, против извршител Благој Бањански од Неготино, против судије Орхан Асим од Основен суд Битола, Злата Манџаровска, судија во Основен суд Битола, Гоче Малиновски, судија во Основен суд Битола, Душко Јанкуловски, поранешен стечаен управник на ТАТ во Битола, штедилница и менувачница ТАТ во Битола, и адвокат Ѓорѓи Журовски од Битола, затоа што сите заедно сториле кривични дела од областа на своите службени овластувања, како и несовесно вршење на работење во службата, што сите заедно во период од 2010 година правеле кривични дела на штета на 7 граѓани од Неготино, тоа се моите овластодаватели, а бројката е многу поголема, повеќе десетици лица. Но јас зборувам за моите властодаватели, кои што правеле кривични дела на штета на 7 граѓани од Неготино, сакајќи да предизвикаат штета на граѓаните во износ од 3 милиони денари со незаконско продавање на недвижен имот на пријавителите, а во корист на Душко Јанкуловски, поранешен стечаен управник на штедилница и менувачница ТАТ од Битола. Еве за што се работи. Штедилницата ТАТ, штедилница и менувачница ТАТ, тоа е едно исто, во 2008 година донесе решение Основен суд Битола, поточно решение од 27 ноември 2008 година, каде што е направена конечна поделба на стечајната маса на штедилница ТАТ во стечај, истовремено каде што се овластува стечајниот управник Душко Јанкуловски, кој дотогаш бил вистински стечајен управник до 2008 година, за да може да ги заврши започнатите судски постапки, да ја доврши наплатата од должниците на штедилница ТАТ во стечај и да ги распореди средствата до стечајните доверители на штедилницата ТАТ. Тоа се штедачите и други правни лица кои што имале побарувања од штедилницата ТАТ. На крај се заклучува, значи на 27 ноември 2008 година, стечајната постапка за штедилница ТАТ Битола и се задолжува достава на ова решение за заклучување на стечајната постапка, значи за непостоењето веќе на ТАТ, до огласната табла на судот, службен месник на РМ и до Централниот регистар во Скопје. Бидејќи оваа работа на вистина е завршена, затоа постојат и документи кои што ви се доставени од Централниот регистар, дека во Централниот регистар не постои евиденција на штедилницата ТАТ во стечај од Битола.
значи документите, известувањата што ви ги дадов, значи не постои. Сега не постои, а гледате дека таа активно работи како да е вчера падната во стечај. Зошто е тоа така? Затоа што со решението што ви го цитирав, се кажува дека се затвора постапката и не може да се отпочнуваат нови постапки. Затоа што со овој ден се е завршено. А за идни постапки нема више никој овластување. Сега се прават нови постапки во Основниот суд Неготино, како да штедилницата постои, за да може да се изврши преку извршителот Благој Бањански продажба на недвижен имот, за кој што нема законски основ, ниту да се појави извршителот, бидејќи за него не постои легитимација. Значи, за да има постапка, треба да има должник. За да има должник, треба да е легитимиран во Централен регистар. Во Централен регистар гледате дека не е регистриран. Значи, не постои правниот субјект штедилницата во стечај за идни постапки од 2008 година наваму. Меѓутоа, освен што ова вака звучи можеби секојдневно, меѓутоа не е секојдневно следното. Апелациониот суд од Скопје со свое решение од 2011 година, кое што ви го поделив, по жалба на еден од должниците, кој што вика тат нема легитимација, нема правен основ да бидам јас должник на некој доверител стат во стечај што не постои. Апелациониот суд со своето решение потврдува дека тат во стечај не постои и дека стечајниот управник Душко Јанковски нема овластувања да се јавува во името на тат во стечај за нови действија после 2008 година. Истовремено кажува дека и адвокатот, бидејќи нема овластување, не постои стечајен управник за овие луѓе, значи адвокатот се јавува со полномошно од лице, од субјект кое што не е овластено, за да води постапка, камуфлирајќи дека се прави се во рамките на законот, а всушност се прави да се изигра законот и да се изиграат граѓаните од моите властодаватели од Неготино. Дека е тоа така, постои една друга работа која што стечајниот управник во име на непостоечка штедилница тат во стечај склучува спогодби со граѓани, им намалува камати, бидејќи не постои штедилница тат и не постојат органи. Значи нема кој да му намалува или да му зголемува. Значи се согласува тој со тоа да земе што ќе му дадат луѓето, мислејќи дека им дава голем попуст, а тој всушност ги краде. Бидејќи склучува спогодба, намалена камата за 50%, значи дајте што ќе дадете, затоа што наводно има одлука од штедачите на тат. А штедачите на тат не се орган. Тоа е здружение на граѓани, значи не управуваат тие ни со стечајна маса, ни со стечајни средства, тие не донесуваат никакви одлуки, освен што чекаат евентуално, ако од некои минати продажби им се додели некоја пара. Како например, вчера сите бевме сведоци дека во јавноста беше кажано дека се продало златото запленето од Сонја и дека добиле 150.000 евра како противредност на тоа злато. Во решението што ви го дадов од 2008 година, тамо во еден од ставовите стои дека се задолжува тогашниот стечајен управник Јанковски да го продаде златото. А тоа е од 2008, а сега е 2014 година. Значи, не постои орган кој што го контролира него, практично се му е дадено вака на располагање што сака тоа да прави. Меѓутоа, за тоа што до 2008 година му дале на располагање
Тоа не е мој предмет на интерес. За мене е предметот на интерес од 2010 година наваму, кога охрабрен дека никој не прашува ништо, поранешниот стечаен управник, а сега по закон мора да биде друштво, значи легитимно запишано во Централниот регистар во Скопје. А такво друштво за водење на стечајна постапка над штедилница ТАТ немате во решението кај што се заклучува. Значи се што се прави спротивно на закон и се прави огромен криминал. Криминалот е покриен со действијата на председателот поранешен и сегашен ВД председател на Основен суд Неготино, кој што на нелегитимен субјект му дава легитимност. Значи не постои штедилница ТАТ по стечај, а тие викат постои. Судиите кои што се именувани како сторители на кривични дела за злоупотреби на службените овластувања даваат толкување. Значи судија не донесува толкување, судија донесува во редовна постапка пресуда, решение, заклучок, а не толкување. Толкување дава законодавецот кој што ги носи прописите. А овие, бидејќи немаат орган, не постои стечаен совет, не постои ништо, овие си дозволуваат со толкување, подпишано од судија, мисли дека е тоа голема тежина, всушност му даваат покритие на криминалот што го прави стечајниот управник Јанкуловски, а покритие со тоа го прифаќа судиите наброени во известувањето за конференцијата за печат и го прифаќа, што е многу важно, извршителот Благој Бањански од Неготино, кој, иако нема субјект, доверител, тој се покрива со одговорите од председателот на судот на Неготино и сегашниот ВД председател, дека тој субјект постои, они се суди и они знаат. Значи, тие знаат, Благој Бањански не знае дека според законот за извршување треба да има легитимација. Јас се легитимирам како адвокат, постои документ. Вие се легитимирате како новинари, постои документ. Значи, јас за ТАТ не постои документ. Туку фиктивно само пишува стечајен управник Јанкуловски и си става печат од непостоечка правна фирма, непостоечко правно друштво. Избришано со решението кое што ви го дадов кај вас. Со оглед дека ова е на многу перфиден начин изведена работа за да се стекнат без законски основ со огромни пари од продажба на имоти на лица кои што биле кредитокорисници, но не се должници на ТАТ, според решењето за заклучување на стечајната постапка, значи новите доверители што би требало да преземат обврски за имотите од должниците во Неготино, треба да се нови лица. Такви лица не постојат. Нив ги заменува со лажно представување поранешниот стечајен управник Душко Јанкуловски. Со тоа што смета дека со употребата на печатот од штедилница ТАТ по стечај до 2008 година, во иднина може да го користи. А всушност, наредено е бришење. Штом е наредено бришење, нема користење ни на печати. Со други зборови, ова може по-конкретно да го сватат лицата кои што веќе од утре треба да им биде продаван недвижен имот без законски основ, а со покритие на сите овие лица за кои што е поднесена кривична пријава за организиран криминал, бидејќи едниот со другиот се поддржуваат за да се изврши кражбата на недвижниот имот на граѓаните од Неготино. Во моментот ви ги дадов сите документи што вака начелно би ви помогнале
сакам само да ве замолам, ако сакате да видите како изгледа и анекс што потпишува стечајниот управник, каде што своеволно намалува камати, демек дајте склучете спогодба дека сте во обврска со мене, каматите ќе ви бидат 50% помали. А за такво нешто, ниту еден стечајен управник, без да му донесе одлука стечајен орган, стечајен совет, не може да прави манипулација. Тој анекс можете да го поделите после. Во моментот, јас останува да ги набројам кривичните дела поединечно за судиите, за да можете да ги прибележите, или ако тоа не ви е најважно, можете да поставувате прашања кои што се надевам ќе ви бидат од значење за вашата концепција за представување на овој проблем. Вашите клиенти што се во Граѓани. Оштетени граѓани од ТАЦ или? Вака сега, тие се корисници на кредити од тоа време, од 2007-2008, уствари од 1997-2008 година. Меѓутоа, тие не биле опфатени во постапките за наплатување на долговите од основа на нивниот имот, бидејќи нивниот имот и не бил запишан во катастарот како недвижен имот. По тоа време, значи, земјиштата беа дадени на користење, а не беа во собственост на граѓаните. Одобрењата за градби беа запишувани во поседовни листови, а не во имотни листови. Интабулациите за кредитите од судот во тоа време сега се претворени како да се... Значи не се оштетени, тоа не беше... Молам? Прашањето беше не се оштетени од аферата ТАЦ, така? Во моментот не се, но ќе бидат. Затоа е оваа конференција за печат, заради уиграноста на тимот, судии, извршителот, стечениот управник и адвокатот. Ќе бидат зашто им се наплатуваат стари кредити, што се земале на времето? Не се наплатуваат. Повторно, значи во решењата што ви се доставени за заклучување на стечајот. Значи, до тогаш, се што постоело како имот е дадено на доверители. Овие недвижности не се дадени на доверители на ТАЦ. Ова сега стечениот управник со помош на поединци сака да дојде до капитал без законски услов за себе. Добро, ова се прави посредством, како завршува цело постапка? Да, па и ве гледате, постапката е завршена 2008, а јас се јавам... Се исплаќаат овие 1% за... Мола? Како се исплаќаат тогаш овие 1% со накитот со златото? Вака сега, значи, тоа не е мој предмет на интересирање, меѓутоа ќе ви дадам мислење како професионалец адвокат. Значи, точно во тоа решение, каде што се заклучува стечајот, се што има помарувања, штедилница ТАЦ, значи, се наплаќаат, но после стечајот не може да има нови постапки, нови помарувања, нема правен субјект за тоа да го прави. Значи, оваа група луѓе, практично, не се опфатени со ниту еден документ од ТАЦ дека се должници на ТАЦ. Кратко и јасно. Ако нема други прашања за оваа тема, сега директите тука да искористиме ги споменате. Слободно прашање? Ви коментира дека полицијата неудобно ги пати нападјачите што ме нападна за тој случај не проговоривте јавно. Апсолутно, може да одговорам, ама ќе ми ја разводите главната работа. А ова, ви не сувате во друга тема, што сигурно јавноста сака да ја чуе, бидејќи не само нашата јавност, туку и меѓународната јавност сака да ја чуе. Во конкретниот случај, не сакајќи да го злоупотребам мојот углед на нашава територија и на Балканот, за да не се почувствува дека правам притисок врз лицата што доведува до покањето, оставам сето тоа законот да си го реши по нормален пат. Инаку, лично колку да знаете, тоа се
автостопери, полагале веројатно некој верски испит, па дали бев јас или ќе беше некој од вас или некој трети, sejedno ќе беше, бидејќи тоа беа лица автостопери. Значи, а што им била поентата, ќе разберем и јас дополнително низ судската постапка која што ќе се води без моје влијание и притисок, затоа што не сакам да вршам притисок врз органите кои што, еве, иако пројдоа неколку месеци, ама си ја вршат работата. Толку околу ова. Во некоја друга прилика, кога ќе има судска одлука, ќе ви коментирам. А сега секој мој коментар ќе се свати притисок врз органите што треба да постапуваат обвинителството и судот.